За мене слобода представува танцот. За мене подобро е еден ден да се биде слободен, отколку 100 години да се биде роб. Караванот на слободата ми го дава чувството на слобода. Се повикувам да го споделите со мене. Слобода! Слободата значи се за човек. Слободата значи да можеш слободно да твориш, создаваш, говориш, да се образуваш и што најбитно најслободно да се изјаснуваш и информираш. Затоа во име на слободата, организација на Цивил, утре се организира концерт на кој ще користам оваа прилика да ве поканам сите кои што во рамките на своите можности можете да ми се приклучите во името на слободата овде во Скопје. На сквер Јадран во 20 часот, заедно со нашите македонски звезди, од нашата македонска страда, да видиме и да доживееме реално и вистински слободата на скопските улици. So, my friend, I think in these days, freedom is life. Freedom is everything. Freedom is everything. Freedom is life. Yes. Real life. Yes. Freedom is something, you know, valid. Something all European countries now enjoy it, and like how we hope to enjoy it, our freedom and our country. Исто слобода за мене е да ве поканам да дојдете на еден повод, кај што добро ќе се забавуваме и ќе уживаме во емансипација на слободата во Македонија.